тоа се одлуките за прогласување на вонредна состојба, кои што се ставени како дел од дневниот ред на собраниската седница. Ставот на пратеничката група е дека ќе гласаме против овие одлуки за вонредна состојба од три причини. Првата причина, одлуките за вонредна состојба беа донесени за подобро справување со пандемијата. За жал, денес имаме многу, многу полоши состојби во пандемијата. Втората основа за овие одлуки беше за справување со економските последици од пандемијата и денес, неколку месеци после овие одлуки за вонредна состојба, имаме драстично влошување на економските состојби во државата со многу голема зголемена невработеност. И третата причина е што овие два основи на одлуките за вонредна состојба, справување со пандемијата и помош на економијата, за жал, владата ги злоупотреби и наместо да носи мерки кои што би биле посветени на овие теми, носеше уредби со законска сила кои што беа злоупотребени за изборен поткуп или за менување на изборен законик во 5 од 12, или за лиценци за марихуана, или за брусење на дијаманти и слично, а потврда дека ваквите одлуки за вонредна состојба беа злоупотребени од владата е и фактот што Уставниот суд поништи десетина уредби донесени од владата во тој момент. Тоа е ставот на нашата пратеничка група. Повелете. Ниедна од одлуките не беше искористена.